По 19 години заврши военото присуство на Северна Македонија во Авганистан. Од оваа земја се врати последниот мировен контингент. Во изминатите години повеќе од 3300 македонски мировници, од кои речиси 200 жени, беа дел од операциите во Авганистан. Земјава стана дел од мировните контингенти само една година по завршувањето на конфликтот во 2001-та. Контингентите за кои зборуваме може би се чинат мали во однос на вкупната бројка на ангажирани сили, која во некои периоди во Авганистан изнесуваше и над 150.000, но се големи во релативна смисла, имајќи предвид дека еден период Северна Македонија беше четврта според големината на придонесот во однос на бројот на незиното население, а бројката од повеќе од 3300 припадници изнесува скоро половина од вкупната бројка на нашата армија. Македонските контингенти беа дел од НАТО мисиите ИСАФ и одлучна поддршка во која соработуваа со силите на САД, Турција, Германија, Норвешка. Учеството во овие операции беше подготовка за членството во НАТО кој финишираше во 2020-та. Нашето денешно членство навистина е заслуга на сите над 500 припадници на мисијата одлучна поддршка и над 3000 припадници во мисијата претходник ИСАФ, која започна во далечната 2002. Ова го кажувам не дипломатски, не формално, туку навистина од срце. Вие бевте не само влезница за сите нас, да можеме да ја представиме државата во НАТО. Вие бевте влезницата на Република Северна Македонија да пристапи кон најмоќната воено-политичка алијанса. Во овие 19 години македонските војници служеа во Кабул, бе обезбедување на главната команда, на штабните офицери во командата Север, како и на медицинските лица од норвешката Роуд болница. Соединетите американски држави и НАТО оваа година донесо одлука за повлекување на силите од Авганистан, процес што треба да заврши заклучно со септември 2021. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.